во конкретни случаи да испитуваме што и како, односно со конкретни консултации. Обично и ке мене ми е многу незгодно кога некој ќе ми постави така генерално прашање за материјални и данашни закони без да го знам контекстот на ситуацијата. Нема, мора да се знае контекстот и све зависи од тој контекст, многу битен момент. Океј. Полека мислам дека влагаме сите, јас стиснав рекорд. Мартин, може да си продолжиш ти, јас ќе исклучам, па повторно, значи како до сега што теравме, така до сега, каде што сакате, клучете се, поставете прашање слободно, убацете се, ќе гледаме како да биде колку што може поише со разговор, односно со можност за интеракција. Е, се исклучувам, Мартин, повери. Океј, ја гледате повторно презентација, така благо? Јесте, да, да, океј. Океј, добро. Океј, тука застанавме. Во однос на општите обрски, значи ги поминуваме сега. И ето тука уште една обрска дека контролорот е должен да сработува со агенцијата, некако ова не е некако чудно поставено, меѓутоа сакав да го наведам како дел од главата која ги опфаќа општите обрски од законот, а тука покрај другите и соработка со агенцијата. Е сега, кога имаме општи обврски, тие ги споменавме, тоа е поставување на тој систем, водење или не на евиденција, начини регулирање на однос со обработувач. Тие се општите обврски, не сакам да се помешаат во однос на документацијата, заради тоа што документацијата всушност е специфично поставена документација која ги исполнува како општите, така и овие другите обврски кои произлегуваат од законот. Само да видам дали има некое прашање. Да. Не, коментар беше за мене, значи се што ќе ставиме, значи презентацијата и листава за архивска најдов за да се видите за секој конкретен документ колку е согласно закон за архивско да се имате дека треба да се чува. Значи ќе ви ги доставам на мејл и ако нешто друго плюс изфрлите некое прашање плюс во чатов каде што ќе треба да најдам некој документ додека Мартин збори, ќе најдаме документ и го подкрепиме и плюс ќе го оставам тука, ќе ви го пратам и на мејл. Ако нешто плюс па ви текне па вас некое прашање од после или еве ова што сакаш Ивана да дискутира како се вика за конкретно со договор за инвеститорство, може да се чуете директно со Мартин и да пишете, така натака може дајде да си го терате од тој момент. Општи работи, односно она што е за директно тука за одговарање, ќе и за наоѓање материјал, ќе гледам тука да го ставам и веднаш да ви го пратам на мејл. Има прашање одма тука исто за во чатот, ако можеш да го видиш. Само не гледам од кога, од гест. Да. Ако може повеќе од евиденцијата на операциите за обработка, значи вака, јас мислам дека можам да ви го пратам на крај на презентацијата ако доколку е во ред. Според мене ова е многу јасен дел од законот, значи евиденциите за операции на обработка всушност како што кажавме до 50 вработени субјект нема обрска, меѓутоа тие над 50 треба да ја водат. Не се работи за буквална евиденција, туку идентификување на процесите на обработка, целите и начинот на поставување на безбедносните, да речем, безбедносните механизми за тие. Прилично специфична одредбата од законот во однос на каква треба да биде содржината на овој документ. Тоа е прво, а второ, немам проблем никаков да ви пратам еден пример, повторно морам да кажам пример, на крај на сето ова презентиране, чисто да видите како еден базичен основен документ на евиденција би можел да изгледа. Секако тоа не може да се земе специфично, зашто секој контролор има различни, секоја фирма има различни видови на збирки, различен процес, меѓутоа, и треба и мора да го адаптира на секој документ. Всушност, јас само ќе кажам, ние сме склони кон теркови, ќе спомнам да бидете предпазливи со терковите.
Значи, добро, терк, во ред, нешто може да се види терк, меѓутоа внимавајте каде може терк, каде не може терк да се употреби. Збориме општо, не зборам само за овој закон и генерално многу сме склони кон теркови за договори да употребуваме, што е многу страшна работа. И многу опасно може да биде. Значи, внимавајте со тоа, але имате ќе имате представа кога ќе видите теркерен договор, имате представа каде што како треба да се движите. Во ред, не е страшно. Да, тоа ми беше имена идејата. Да не направите копи паста како законов, не мора се копи паста да правите тоа законот. Како пример може да се искористи, меѓутоа самата анализа, самата документација, колку е поспецифично поставена на самата фирма која треба да ја применува, толку подобро се исполниле законските обврски. Јас овој закон го перцепирам од аспект на тоа дека може да се исполни добро, многу добро, одлично, значи буквално има огромен број на обврски кои ако одиме во детал, искрено сум песимист дека било која фирма, дури и овие најсредените како банки и осигурителни компании ќе бидат перфектно средени во однос на нова поле, сигурно некој ќе биде подобро од други, меѓутоа самиот закон остава многу отворени врати каде што може да излезат проблеми. Битно е оние јасни системски поставувања на самата фирма, како од аспект на воведување документација, така од аспект на сите безбедносни, особено информатички моменти да се постават. За другите детали, континуираноста, останува секогаш на фирмата континуирано да ги исполнува обврските, меѓутоа кога зборуваме за континуиран процес, знаеме дека поголеми се шансите во тој процес да одреден контролор или одреден период потфрла и така многу е тешко да се најде перфектно исполнување, иако сите законски треба да се стремат во тој правец. Би било прилично тешко. Тоа искрено му го кажувам и на моите клиенти. Борет, ќе ги прикачиме документите на начин кој е баран. Значи, ова одредба, ако забележавте од претходно, дури и во законот некако се дуплира, ова е општиот став на законот како треба да се постигне таа безбедносна обработка и гледате како почнува онака како воведна реченица во закон на самата одредба според најновите технолошки достигнувања, трошоци за спроведување, природа, обем, контекст и цели на обработа. Овде, како и... е вака, морам нешто да кажам. Овде прекинав, значи кога ова го прочитав, прекинав да навлегувам во законов, едноставно реков ова не може. Тоа беше моментот кога реков, окей, толку за ова јас, како економист, како сметководител, ја не треба вам да влагам. Ова е длабокото. Не? Зашто, пазете ја дефиниција, според најновите технолошки достигнувања, тоа што ќе спремаме блабла, според најновите технолошки достигнувања, од кај трга, која е правнава формулација, мене ми смета искрено, многу сакам кога има правна формулација. Може ли с пример да ги сеткам со тоа вие? Ајде, најновите технолошки достигнувања, имам пример на клиент кој зема отисок за да евидентира работно време. Разбираш? Тој клиент во тој процес прави прибирање на биометријски податоци. И соодветно на тоа треба да направи уште одредена степен на заштита и соодветни документи и сите тие моменти. Значи, повторно да напоменам, неколку пати мислам го кажав, не е само документацијата да земам ваков отписок, каде ќе се сторнираат тие податоци, каде ќе се ставаат тие податоци, како ќе се чуваат на сервер, тука е, надворе од Македонија, што ако е надвор, сите тие моменти, ете, едно, најново технолошко достигнување, допред, не знам, 10-15 години, сигурно немало фирми во Македонија со отисок кои ги евидентираат, ама ете, некој ново технолошко. И тука законот пробува да биде динамичен со новото време. Ова е, да разбериме, ова е закон кој има единствена цел да
да биде доволно брз, колку што е брза технологијата, што, како што гледаме, е прилично тешко да се постигни, па затоа вика според најновите технолошки достигнувања, зашто законов сега донесен не може да предвиди во 2025-та што би имало, може скенирање на око пола од фирмите ќе вработува, ќе евидентира тоа. Од една страна овој динамизам го разбирам, значи ја разбираме, како сме кодители, работиме со закон за ДДВ кој, значи со упатство закон за ДДВ кој што за маркетинг уште користи аналогија за жута штампа, што е умрено веќе одамна, а ги нема оние модерни начини за рекламирање маркетинг опфатено. А па си наоѓаме проблеми од таа страна. Меѓутоа, од друга страна, искрено, овакви правни дефиниции воопшто не сакам затоа што ми се премногу општи, затоа што најново технолошко достигнување е различно во контекст на фирмата. За лимонад жилница може да е лаптоп да купи најново технолошко достигнување. Ако ти ова не го релативизираш, односно го ставиш во општ контекст, не можеш да очекуваш дека истите технолошки достигнувања се на Google и на TrpeTrade во Македонија. Значи не е мене лично, а можеби ти мислам дека не се согласен со мене, ако добро се сеќам, ама мене лично ова ми дава правна несигурност кога постапувам по овој. Не, види, знаеш што сакам да кажам? Google и TrpeTrade имаат различни технолошки достигнувања во својата фирма, соодветни на TrpeTrade кој нема биометриски скенирање за влез на работа или било што, такви документи, такви безбедносни инструменти треба да се постават во неговата фирма, а на таа, на Google, ако има екстра комплицирани, треба тие таму да бидат такви. Значи, би те охрабрил да огледаш ова одредба соодветно на тебе, такви обврски имаш. Да, ама многу е тешко да се... И така некако може дава некоја комфорт да, ама многу позиција. Тешко е зашто... да се оцени кај сум јас во моите технолошки достигнувања. Значи, секој сметководител не е... Нити најгрубатно ти се знаеш. Јас се знам. Да не, види, ако јас се знам... Ти се знаеш дали имаш систем на скенирање, дали твоите вработени ги средиш со GPS, мумереш колку работат, колку одмарат и сите тие работи, и соответно на тоа... Ако си можел да поставиш систем каде што мериш дали и колку пауза прават или каде движат со колата на GPS, тоаш треба и соодветни мерки технички и организацијски да поставиш. Ако е јас и знам е окей, да не дојде моментот дека агенција знае подобро него ли ја. Само тоа се плашам, бидејќи ова таква одредба ми е, wildcard одредба ми е, каде што може да се употреби против тебе многу лесно, ајде така да кажам. Сега ти ја гледаш позитивната страна, јас да си го свртам како ме одговарам, меѓутоа вакви не. Ја повеќе сакам одредби, значи важи за фирми до 50 вработени на денот на прв денот годината, или важи за фирми со обрт поголем. Да поедноставиме. Ја немам обврска да правам да донесам правилник за заштита на сервер соба ако немам сервер. Тоа, според мене, сака да кажи одредба, ме разбираш. Шо фер, адекватно, ама од друга страна, па и од друга гледано, ако имам сервер, имам обврска, зашто да не сам таков правилник. Ума што го кажа, ти е многу, во оваа одредба е дадено така во ракавици, мислам, така завиено, да... Ја не сум ни навикна да гледам вакво одредба, да кажам на закон. И тука пак ја речам, тука се исклучив, јас викам ова е... Добро, сега и тука се, значи, да се применуваат оние што ги зборувавме, да не ги повторувам. Повторно псевдонимизација, криптирање, достапност и отпорност на системи, доверливост, интегритет. Тоа е претежно со сајбер секјурити поврзано. Да постои процес на редовно тестирање, оценување, значи да се преверуваат, да се прават бекапи, да се пробува, ако имаме сложени и многу сме зависни од определен софтвер, ние треба да го тестираме дали е отпорен на начините на функционирање. Исто така треба можеби да се тестираат вработените ако примат мејл од не знам со некој атачиран файл со некој кој не сум соработувал, треба да му се каже дека не треба да го отвара тој файл и сите тие процеси да се
тестираат, оценуваат и евалуираат. Така е замислено. Пак кажам, го кажа примерот со фирмата која ја нападнале во Скопје. Значи, најверојатно не се ја нападнале заради тоа што примила некој мејл и во мејлот пишувала еве фактурата која треба да ми ја платиш или нешто слично, го отвора мејлот и влегува вирус во нивниот сервер и тие конкретно немале бекап. Значи, како треба да се чува бекапот, дека е препорачливо тој да биде локацијски одвоен и сите тие моменти се... Јас немам потреба, ако сум трпетрейт и сум бреджуница да ги правам, кога немам ни сервер, не чувам ни такви податоци, ништо со тоа не ме замара, да кажам. Така да, така би ја сватила ова одредба. Направи систем адекватен на тебе и континуирано одржувај го тој систем. Е, се ова многу не засега, зашто ова одредба ја малку ја... како да кажеме, ставам акцент. Многу не засека, бидејќи сепак доминантна рекорд, дека сме тука сме родители, бидејќи ние цел, значи нашава работа е интердисциплинарна, ова голема мејер да пати зборуваност, значи ние сме економисти, меѓутоа мораме малце и право, особено од на даношно право или трговско право да се разбираме и мораме да се разбираме малце информатички технологии. Цело време обработуваме, реално без разлика од законски дефиниции, цело време обработуваме лични податоци на нашите клиенти за плати и за така натаму, така натаму. Бидејќи сме во допир со толку обем на лични податоци, секој зависно од тоа со колку клиенти работи или колка е моја фирма во која работам. Бидејќи обработуваме толку обем на лични податоци, ова најновите технолошки достигнувања малце ме иритира, бидејќи фактички ова не тера сега да седнеме со, односно ни налага да седнеме со IT компаниеви и ова заедно, оние кои ни обслужуваат софтвер, ова заедно да го речеме како е најдобар начин нашиот податоци, податоците во систем да бидат заштитени, бидејќи фрчат матични на сите страни, знам. А матични беше најоне и најкласичниот пример на личен податок што ми има. Да, бе, види, благо е ако... Нема дискусија дека е личен податок, да. Јас сум фирма од 250 души и ти ми работиш сметководство и имаш за сите мои вработени покрај плата колку примаат, покрај трансакцијски сметки, ако се разболиле, колку се разболиле, зошто се разболиле, сите тие податоци како боледувени сите тие моменти. И некој тебе ти влези во твојот софтвер и едноставно ги укради, ништо не ти кажа и ги изнеси јавни да бидат тие податоци. Емам право да те тужам. И ти треба да бидеш најстрекен само ако ти раскинам делове на нас. Треба да се радуваш само со тоа ако запиша. Меѓутоа, како што можат сите тие 250 вработени мене да ме тужат и мене да ми направат проблем и да ми барат штета и како што може да ме казни агенцијата. Јас можам да те тужам тебе за штетата која ти ми ја предизвика поради што агенцијата ме казни заради одлевањето на такви податоци. Апсолутно. Сега проблемов е што мислам дека тука акцентот е на папирологијата и ќе се изгубиме кога папирологијата ќе треба да ја спроведеме во пракса. Тука стално да, ние, тоа, тука стално хакираме. Како што ви треба адвокат да ви ги спреми документите и да направи адекватни, така треба и да викнете информатичар кој треба и да му се каже, слушај, ова ми го даде адвокатот како обврски, јас буквално имам направено табела од 7-8 страни со обврски информатички, се тој на чеклист, во однос на веб страната, постави кукис, постави сертификат за без... и сите тие моменти, и буквално треба информатичар да му се даде таа листа и да му рече, слушај, од ова ти што знаеш дека имам во мојава компанија, ова што го бара законот, спроведи. Не, ако имаш софтвер, не може да биде тој 1, 2, 3 паспорт. Е, сега преку ова се гледа колку и ова работа интердисциплинарна, меѓу право и пред се меѓу право и информатичка технологија, меѓу нас метководителите, бидејќи ние на крај ќе го спроведеме тоа. Таа постапка на крај што е така замислена, ние треба да ја спроведеме. Значи, односно да биде функционално и за нас, ај така да кажам. Не, може лошо се изгледа, не е спроведена, него да е функционално, односно да може да ја користиме, е така. Тоа е правилниот израз. Да, да не биде обструкција. Вие, како сметководители, апсолутно сте... кога излез законот, се плашевте од една работа дека вашите клиенти
ќе ве терат да ми спремите документи. Мислам дека беше погрешен стравот. Стравот кој треба да има и да постои е што ако јас не сум доволно заштитен и не ги заштитувам доволно податоците кои ми ги даваат клиентите, зашто вие имате повеќе од мене податоци. Јас може да имам, ако водам една фирма како адвокат, може од 50 вработени, два тројца вработени да треба казна да напишам или да го тужим или било што, а ти ги имаш секој месец сите вработени. И пада да и кири и така на така, така на така. И да, и се и се што тие се, апсолутно, сите. Така да, реалниот страф за сметководител тука треба да потекнува, да јас сум прилично среден и обврските кои се несуваат со акцент на безбедноста, претежно се замислени да бидат на вонос на информатичкиот дел се поголем тие, за информатичари да ги исполнат, да дојдат, да влезат и буквално јас се уште се чудам зашто нема фирми информатички кои се специализирани за да влезат во твојата компанија за две недели да те средат. А мал е бројот на оние обврски кои се, не знам, обврска на чисто биро да може би имате сите стикери со паспорт на екран залепени. Имаше многу интересна ситуација. Доктор во Италија дава интервју на телевизија и за него се гледа паспортот, го хакираат медицинскиот систем на болницава, само заради што хакерот успел да го види паспортот од закачен на екран со стикер. И вистинска брига знае ова, и тоа значи една типична ситуација, што значи чисто биро, што значи да документите, ако ги чувам во хардкопи, треба да бидат затворени во просторија која се заклучува, која одредени лица имаат пристап, ако сме фирма со повеќе лица, да има систем на заклучување, да јас ги уништувам документите со шредер која ќе му дојде време за уништување, сите тие моменти се од аспект на безбедност, меѓутоа тие хард копи документи поврзани со таква форма на безбедност се многу лесни, секој може да закачи катанец на фиоката или на орманот, тоа лесно се остварува, тешко тоа што се остварува е тоа што треба стручна помош е информатичкиот дел. А пошто работиме претежно електронски, значи еве имате електронска фактура веќе во закон за ДДВС да е таа можност и долг период функционираше, мислам тенденцијата е натака да се движат и тие закони, значи материјални и даночни закони. Најновите технологски достигнувања. Најновите технологски достигнувања. Почнавме од даношно да ги следиме со едно 20 години закаснување. Значи бидејќи тенденцијата е натака, затоа комуникација со IT. А главната дилема кога беше електронската фактура, прво беше преку уредба во рамки на како се вика на воредната состојба пропишана. Главната секирација што имаше Министерството на финансии беше архивирањето на документот, како ќе се чува документот. Сега они од други причини, нели, од аспект на даношна контрола, меѓутоа дека можеме архивирањето, односно кога кажам архивирање, мислам на ефективно чување, начин на чување на тој документ да го ставиме во контекст на овој закон. Значи како тоа ќе се, каде ќе се стави, како ќе се чува, како ќе се заштити, кој ќе има пристап, како ќе има пристап и така натака, и така натака. Значи сите тоа се прашања кои имат допирна точка со ова со што ја разборам. Продолжувам понатаму во однос на овие обврски поврзани со безбедноста. Ова е чисто сакам да го спомнам дека постои обврска. Искрен сум песимист за помалите фирми дека некогаш ќе му се дојде ќе му дојде до ваква ситуација, меѓутоа доколку било како постои некакво нарушување на безбедноста, има обврска во рокот 72 часа да се извести агенцијата и се известува и субјектот доколку постои. Меѓутоа самиот закон дозволува да известувањата на субјектот бидат малку омекнати во зависност од ситуацијата, зашто замислете еве Благое има 5000 субјекти со тоа што
обработува лични податоци, да треба сите вработени за сите негови клиенти да ги известува дека имало data breach или напад или било што. Во одредени ситуации може да, да се омекне таа обврска и така и законот го замислува, зашто се знае дека не може секој субјект посебно за, за тоа да биде известен. Битно е само да се знае дека доколку има таква ситуација, должно е, должност постои према агенцијата да, да се извести. Продолжувам понатаму, ова чисто се опфатно го спомнувам, знам дека нема многу често да дојде во ситуација ова да биде применето. Овде е исто така се однесува нова обврската што беше за извршување на проценка на влијанието за заштита на лични податоци. Ова е посебен документ, дури и самиот закон го именува се на кратенка ПВЛЗП. Ова е документ кој треба да се изработува исклучиво ако постои обемна обработка на лични податоци и доколку постои обработка на податоци со висок ризик. Зошто знам дека имаме од различни бранши слушатели на вебинаров, морам да напоменам дека најверојатно оние компании кои не работат со податоци од висок ризик нема да имаат потреба да изработуваат ваков документ, ваква проценка. Меѓутоа, кои се податоците кои фирмите кои треба ваков документ да изработуваат, тоа се оние што има посебни категории на, на, на лични податоци, тука спаѓаат оние што ги спомна преска расно, политичко и било како, и тука секогаш влегуваат оние со податоци кои збираат во однос на здравјето. Морам да напоменам дека само тука е некои болници, дури и мене ме плаши како приватни здравствени установи со помали приватни здравствени установи треба да воспостават ваков систем, меѓутоа, ете тоа законот го пропишува за поголемите, секако тие располагаат со огромни бази на лични податоци, меѓутоа, тоа се едни од поредките, субјекти кои имаат проблем со оваа проценка, односно проблем треба да ја направат и да оценат колка е висок и не е висок ризикот и со тоа да преземат и соодветни мерки. Другите ситуации се опфатени во една листа која ја објавува со правилник самата агенција и во таа листа е всушност ова со податоците поврзани со здравје, меѓутоа другите се конкретно некои многу посложени ситуации кои јас не можам да ги увидам дека нашите фирми би можеле да ги прават. Нормално специфично секој треба да си ја прочита листата, ние конкретно во нашиот прашалник ги наведуваме сите ситуации кои може да ги прави со да, не, дали го правите ова, да, не, со тоа заклучуваме дали треба или не проценка на влијанието на заштитени лични податоци. Има одредени фирми, пример како кол центрите кои добиваат податоци од трети лица за да контактираат субјекти, исто тука влегуваат во оваа категорија, ама како што кажав, не би навлегувал по-специфично, само сакав да ја споменам дека постои ова работа. Одам на следното, нешто што